Ако ве пронајде ова видео, знајте дека тука има порака за вас. Ова е една порака која што ќе биде на дневна база, да знаете и спознаете за ваша ситуација која што е во енергија да се оствари. Овдека ќе биде енергичност која што се надевам дека некој кој што манифестирал во претходниот период и сѐ уште манифестира, кој што сака да успее на негова енергетска делатност или пак во негова работна делатност, да знаете дека оваа порака носи огромен успех. Некој кој што работел на себе и кој што манифестирал во претходниот период и сѐ уште манифестира, верувајте дека има енергија која што вели решение за вашата ситуација, за вашата манифестација. Вашата интуиција ќе ве води во најголем чекор да ова решение биде во ваше највисоко познавање и знаење, да знаете дека одговорите се во ваш пат, значи доаѓаат до вас и ќе биде во енергија да бидете во верба, да го следите вашето срце со вашата интуиција, да распознаете и дознаете за ваш просперитет кој што ќе биде во енергија на растење и на изобилство, на ваш успех во некоја енергетска ситуација која што секој од вас манифестира различен облик, дали е во енергија на работна енергетска вредност, на ваша енергија во љубовно-емотивен однос или пак во енергија на сами вас, знајте дека вашата енергија ќе биде во исполнување. Енергија да бидете во добра напредна енергетска вредност, да бидете во енергија на нагорна линија, каде што и ќе се искачите на некој левел во вашата енергетска вредност. Само што треба да направите е да имате доверба, доверба на спротивната страна или пак доверба сами во себе, да стекнете доверба од другите енергии кои што се спроти вас, енергија да имате верба, имате ваша јака способност да познавањето кое што го имате води во најголем триумф. Оваа енергија е во ваша енергетска вредност и влегува да вашите манифестирања по сонови кои што сте ги имале, желби, ќе бидат во нагорна фаза на исполнување. Само вашата енергетска вредност да биде во енергија на интуиција. Решенијата се на патот кон вас. Енергија на заедница. Доколку се работи за заедница, за заеднички живот, ова е фамилијарна вредност, некој проблем кој што го имате во заедница, дали било на работно енергетско ниво, љубовна енергетска вредност или пак емотивна, или пак ова е енергија на фамилијарен проблем кој што доаѓа во наредниот период до вас, можеби ќе биде тоа и денеска. Ова е само енергија која што тарот картите ви ја преднасочуваат, вика да се поврзете со вашиот духовен енергетски дел, да се поврзете со вашите енергетски сетила, вашата интуитивност и да знаете и спознаете дека божествените даунлоуди ќе бидат во ваша енергија. Јас ви посакувам многу среќа и убав и енергетски ден за сите вас. Поздрав!